Здраво на сите, јас сум Никола, а ова се 60 секунди со Ford Mustang Mach-E. Спортски, луксузен и 100% електричен автомобил. Моќно 350 конски сили и забрзување од 0 до 100 км за 5,1 секунди. Капацитет на батеријата од 98 кВт-часови и домет со едно полнење од 540 км. Можна за отклучување на возилото преку клуч, преку паметен телефон или преку кодовите поставени на возачката врата. Печатливи два дисплеи, 10,2-инчна инструментална и 15,5-инчен централен екран за подесување на сите потребни параметри. Подесување на автоматскиот климауред, како и на командите за грејење и ладење на седиштата преку централниот екран. Паркинг систем за полесно маневрирање со 360 степени пакет на камери. Гледање на процентуалната потрошувачка на енергија од секој систем одделно. Преден багажен простор со капацитет од 81 литар. Заден багажен простор со електрично отворање и затворање, како и капацитет од 402 литри. Ве очекуваме во салонот на Ford на тест возење со Ford Mustang Mach-E.